Вакцините против сезонскиот грип пристигнуваат во државата и ќе бидат распределени согласно побарувачките од центрите за јавно здравје и здравствените домови. Од Делчевскиот здравствен дом Гоце Делчев велат дека годинава, поради пандемијата, вакцината нема да се спроведува преку Заводот за здравствена заштита, туку организацијата за вакцинирање ја врши самиот здравствен дом. Директорката Марија Глигорова соопшти дека сите подготовки се направени и сѐ е спремно. Според најавите, вакцинацијата треба да започне со стартот на идната недела. Се чека пристигнувањето на вакцината. Бројката на вакцини кои треба да пристигнат за Делчево и Македонска Каменица сѐ уште не се знае, а ќе се доделуваат согласно потрошувачката од минатата година. Вакцинирањето ќе се врши во детското одделение, бидејќи таму има слободни простории. Годинава посебно ќе се води сметка за тоа граѓаните кои треба да се вакцинираат да бидат изолирани и да не се мешаат со останатите пациенти, бидејќи тие во најголем дел се хронично болни и стари лица и треба да се заштитат од вирусот кој не демне, ковид-19. Пријавувањето ќе се одвива преку Мој термин. Граѓаните кои сакаат да се вакцинираат ќе треба само да се јават на матичниот лекар. А службите за вакцинација во здравствениот дом се така организирани да упатот ќе го превземат самиот матичниот лекар. Граѓаните, особено постарите и хронично болните, велат дека и годинава ќе се имунизираат, а некои веќе и се пријавиле кај матичните лекари. Немам потреба, јас сум млада. Нека се вакцинираат постарите. Јас сум хронично болен и се вакцинирам секој година. И чекам сега да се вакцинирам. Ме запишаа на список, чекам да стигнат. Па мислев да се јавам сега на матичниот доктор, што сме веќе напунени тие години, 67 години. Дали ни следува бесплатно или со пари ќе биде, ќе видим колку ќе биде. Слушам сноши на телевизија дека повисока цената ќе биде, некаде 600, 700 динара вакцина, ќе видиме како ќе биде. Би требало да се вакцинираме веќе заради заштита на организмот. Јас сум веќе со два стена, така сега бев по лекарства пак. 2000 динара даваме за лекарства месечно. Од здравствениот дом велат дека откако ќе започне вакцинацијата, очекуваат за недела дена да ја спроведат истата. Бесплатните вакцини и годинава се наменети за ризичните групи, старите лица на возраст над 65 години, лицата со хронични заболувања, здравствените работници, бремените жени и децата на возраст од 6 месеци до 5 години. Комерцијалните вакцини за останатите заинтересирани за вакцинација против сезонскиот грип ќе се наплатуваат, но сѐ уште не е дефинирана нивната цена.